Алармантна состојбата со водата во Брегалница, најстрашно е од Калиманци до Злетовица, покажуваат научните испитувања на терен. Последните студии се правени пред неколку години, па научниците се плашат дека состојбата реално може да биде и многу полоша. Станува збор за контрола на квалитет кој што е извршен некаде 2012, 2013, и тоа е научно-истражувачка студија, меѓутоа за да се дадат конкретни одговори потребна е имплементација на континуиран мониторинг кој што ќе овозможи следење на состојбата од аспект на дневни, месечни квартали, на годишни квартали и така натаму. Досегашните анализи упатуваат на претпоставка дека големо влијание врз лошиот квалитет на водата имаат отсуството на колекторски системи, но и прекумерната употреба на пестициди. Тоа е афектот кој што сметаме дека не мора само да значи дека е влезот на Злетовица реално во Брегалница, меѓутоа сметаме дека се афектира и агрономски искористливоста на земјиштето, кое што реално афектира на квалитетот на вода во Брегалница. Според проценките, Брегалница спаѓа во река со квалитетна вода кој е проценет на 4. Тоа значи дека водата не е добра ниту за капење, ниту за наводнување на нивите, а уште помалку за напојување на добитокот. Токму и поради ова, алармантна е потребата од поставување на пречистителни станици долж речното корито. Досега вакви станици се изградени само во Карбинци и Кучичино, а голема прочистителна станица се гради и во Кочани.